Асоцијација за деца и младенци Ластовица, Прилеп, подружница е на Асоцијацијата Ластовица од Скопје. Работиме веќе едно 5 години на ниво на територија на Прилеп и се занимава со проблемите, решавање на проблемите, актуелностите околу грижата на децата и младинците со посебни потреби. Таргет групата на асоцијацијата се децата со посебни потреби, без разлика на која вид на попреченост. Ова денес присуствувате на завршен настан на еден проект во соработка со локалната самоуправа на општина Прилеп. Проектот беше насловен „Јас сум креативен“, се со цел да докажеме дека и лицата, без разлика на нивната попреченост, се доста креативни, што може и да видите од изложеното. Проектот имаше повеќе наменско значење. Како прво беше да докажат лицата дека имаат свои можности и способности, од друга страна беа ангажирани во вид на окупациона терапија која за нив многу значеше и во текот на изминатата година беа активно ангажирани во изработка, во работилниците, во изработка на цртежите изработени во различни техники. Како трето, овој проект имаше цел за инклузија на овие лица во општеството. Беа работени заедно со останатите ученици, посебно можам да нагласам учениците од Основно училиште „Климент Охридски“ и од Основно училиште „Кочо Рацин“. Со нивна соработка заеднички изработуваат цртежи кои денес дел се изложени. Проектот се состоеше од десетина работилници кои беа насловени во зависност од техниката која се обработуваше на работилниците и дел од тие експонати денес се изложени. Лицата со попреченост секогаш се борат за своето место во општеството. Меѓутоа, како од година на година, како се повеќе зборуваме за нивните можности и способности, се решаваат и до некаде нивните потреби. Меѓутоа, се уште, како општество, ние далеку стоиме од решавањето на низа горливи проблеми, како во образование, здравство, вработување на овие лица. Меѓутоа, со секој нареден чекор одиме на решавање, затоа што нашата држава е потписник на Конвенцијата на правата на лицата со попреченост и се настојува колку може во рамките на можностите на општеството, на државата да се исполнуваат тие. На ниво на општина Прилеп има доста лица со попреченост, регистар основен за бројот на лицата со попреченост нема, како што нема официјално ни на ниво на Македонија. Се фигурира на ниво на Македонија со 10% од севкупното население во. Меѓутоа, различните попречености имаат носат различен број на лица со попреченост. Тие на ниво на Прилеп конкретно се опфатени во неколку институции, како дневни центри, посебни паралелки во редовните училишта. Меѓутоа, се уште на лицата им се потребни низа сервисни служби за решавање на низа горливи проблеми кои ги мачат, дали во образование, здравство или при вработување. Во догледно време, отварањето на низата сервисни служби, дали во здравство, дали при вработување, заштитните работилници. Меѓутоа и во наредниот период е постојана и континуирана работата на подигање на јавната свест и разбивање на предрасудите кон овие лица, затоа што низа години зборуваме за тоа и се уште се бориме со предрасудите, а дел од тоа е и овој настан денес.